дискусия. Трябваше да ви насочим от Мирка Кинова и примерно ще представя ваше и ще обидаме, че представя да дойде в награда. Притърваме си предходни колегата Милошевски ми изпределяше това страдуши, за който ми покажа дека официята поварала това шпари предходния ден и не знае за това, се пада. Трябва да знае дека се, трябва да се поминат няколко процедури. Колеги Милошевски ми е точно, вашето официално предложение при тогаш не особи да тире по-бо, кой от демака мачеше да ги изусти речениците, кои тогаш да ги кажат, дека трябва да ги кажи, е дека парите, кои ние ги даваме, се добри, ама не се доволни за да го направят планинарският дом Копанки и поради това не трябва ОСУ-ве да ги изгласат тие пари. Никакви процедури. И аз ги репостатам, защото и самият градоначалник, веднъж, когато беше домът отложен, излезе там со свита от 16 люди, кои ги представи като стручници, кои стручници трябваше да я просят на щедата и во най-бързо време да отпочне изградбата на планинарският дом. Че това беше официалното образложение от Ромаро Дъкъмане и не се работеше за никакво незнание, дека трябва ваква или онаква документация. После това, и еднъж го най-вега началникът, най-вероятно ќе видиме нещо слично с Ломирка Единова, ако се сетяват на речениците явно приватно партнерство, а некой да найдеме дека трябва да го направи, най-вероятно да ќе види втората фаза. Явното приватно партнерство и даването под концесия на планинарския дом на некои, които издадете планинарски дом, да видиме здрави и живи, па да видиме какво се отбива приказна да се от планинарския дом Копанки. Оно, што сега да го кажем в однос на Мирка Кинова и земнището, кое таму и обектът, кое таму беше проблем, исто се сетявате, когато и не беше под наша надлежност, под надлежност на общите напитала, слушнахме и лядници, и лядници обяснувања и идеи како тоа таму ќе се прави. Пак ќе се правише Тревовски център, пак ќе се правише училище, но тоа единствената пречка беше тоа што е под собственост на Република Македонија. Откога се дојде, откога се врати под Община Битола, брзо-брзо Общината и ВМРО-ДПМНЕ решија тој дел на градот да го продаде. Значи се продадува около 10.000 квадрати во самиот центар на градот и се продадува по цена од 1600 денари за квадрат. Образложението, кое тоа што слушавме и тука, и на помощните хеда на Советот, беше дека тој што ќе ја купи земјата, ќе може да изгради објект кој е со таква намена, односно дека таму може да видни, да никне детска градинка, младински дом, студентски дом, средношколски дом, дејност од обществен или јавен интерес. Никој тогаш, кога започна процедурата за продажба на Мирка Кинова, не спомнуваше згради, не спомнуваше 5+5, 5+7, 5+7, 5+8. Никој не спомнуваше згради. Цената по која беше продадена земјиштето, беше 300.000 евра или некој од прилика 20 милиони денари. По цена од 1600 денари од метар квадратен. Забелешките на опозицијата, ако се сетявате, ако не ќе ви подсетам, беше зошто, ако веќе го продаваме, не ја пренамениме дејността на објектот и тој објект биде објект за стамбена изграда. Ако го пренаменевме објектот и ја го продадавме по минимална цена од 2300 денари од квадрат, Општина Битола само продажбата ќе беше помогата за 100.000 евра. Тие 100.000 евра ние му ги дававме поклон на новиот инвеститор. Значи 100.000 евра изгубивме само затоа што го продадовме како објект кој може да биде од јавен интерес или од јавна дејност. Човекот нормално си започна процедура која не кошта повеќе од 3.000 евра, го промени деталниот урбанистички план, ја промени дејноста и сега таму може да гради објект за стамбена изградба. Или 300.000 евра, ако сега по овој план кој сега ние го добиваме, тој направи 5+5, односно таму едно дел на 6 крата сградата, за еден или, нека биде 3 станови, тој ќе се гради по четвртата вредност од 300.000 евра и во центарот на градот ние ќе добиваме зграда, која ќе биде на 3 метра близко до зградата, она што го викаме таму Белачишна, и ќе го затвори цел поглед на зградите кои се позади таја, ќе бидат позади таја стрелата зграда, која е на улицата
Едвард Кардер и знаете кои сте на улица на Максим Горки. Значи тие со толкова височина и за начување на зградата, што е на Едвард Кардер, никогаш нема да добијат слонце од јужната страна. Меѓутоа тоа е направено и сега не повикуваат ерландците на Вошли, сите забележки наши да ги изнесеме на јавната презентација. На јавната презентација, која ќе бъдеме во тој дел, ние можеме само да презентираме дека не треба да биде 5 плюс 5, тук може да биде 5 плюс 4 или 5 плюс 4 и пол или не знам како, меѓутоа тоа е веќе завршено. Објектот се продаде, општина Битола 100.000 евра загуби, само 100.000 евра, објектот се продаде, таму ќе видите зграда во центарот на градот, значи во самиот центар на градот, мислам дека едно поубавите слободни места беа тие во општината кои се беа во собственост на општина Битола, така да таа работа е завршена и ние и граѓаните и ние не можеме да имаме никакво влијание во однос на дали ќе биде таму зграда, веќе тоа е дефинирано, договорено и таму ќе се никне зграда. Нашиот дел како советници беше да се потрудиме и да објасниме дека тоа не треба да се продава, дека може би подобро таму да никнеше детска градинка, бидејќи во тој дел нема, може би исто да е останистина намена, и тоа објект кој ќе беше во собственост на општина Битола и кој ќе беше во собственост на граѓаните на општина. Е, поради тоа што од самиот стат, ние бевме против продажбата, од самиот стат, знаевме дека ќе се случи таму да никне зграда. Останиот стат имавме други идеи како советници, што треба таму да има и како општина Битола, што би требало да изградиме. Ние ова е точка подреден број 12, ќе гласиме против. 11. 11.